близко до небото. Сите погледи, што се наведнале над мене, сите гласови на половина копје и сите прикриени разгласи, се некако близко ми се стори, дури и небото без звезди ми го допира челото како грижлива проверка на високиот степен на недоверба, во можност да се преживее уште еден бран с грудчена крв во капиларите. Ме допира смртта, не бара раката на архангелот, од кој ми пролазуваат морници по површината на телото. Додека се преправам дека спијам, наслушнувајќи ја тишината толку ниско над мојата хоризонтала на необходната удобност. Небото се потпрело на моите брегови. Некој некаде ме чека со букет од звезди. Каква привилегија! Целата вечност ме очекува мене.